Само нагласувам дека ова е еден од пакет амандманите кои што ги изработивме по препорака на невладиниот сектор. Со амандманот се предлага да се обезбедат средства во висина од 22 милиони и 140 илјади денари за купување на мерни инструменти за PM2,5, PM10, NOx, O3, CO, SO2 и BTX за континуирано работење на мониторинг станиците за квалитет на воздух и воведување на мерење на black carbon на три мерни места за утврдување на изворите на загадување. Само сакаме да нагласиме уште еднаш дека во моментов 29 инструменти не работат, од кои 10 уште од 2022 година, а четири и пред 2022 година. Годишно барем четири инструменти за PM2,5, три за PM10, еден до два за NOx, два за SO2, три за CO и четири за озон инструменти престануваат да функционираат и затоа се потребни резервни инструменти за нивна замена. Чекањето на средства од ИПА фондовите не остави две години со десеткувано мерење, бидејќи инструментите не работат. Потребно е и поставување на нови инструменти за PM2,5 и CO на мерната станица Лазарополе и SO2 на мерната станица Ректорат. Значи, станува збор за амандман со кој се набавуваат нови инструменти, нема политичка позадина и причина амандманов, напротив, овие инструменти нормално е дека се расипуваат и дека треба секоја година да се обновуваат, но како што е наведено во амандманот, ние не смееме да си дозволиме луксуз да чекаме средства од ИПА фондовите. Се надевам дека амандманот ќе биде прифатен. Ви благодарам. Благодарам.